Денеска имавме редовна седница на Советот за Југоисточниот плански регион, во која што беа предвидени повеќе точки. Една од точките беше избор на нов директор, односно, значи, реизбор на директорот. Ние продолжуваме секогаш во духот, значи, на консензусот, така и денеска по однос на сите точки, во делот на гласањето. Друга точка која што исто така, значи, повторно ја донесовме со консензус е околу предлог листа на проекти за регионален развој. Тој фер плеј однос, значи, и денеска го направивме, така да во зависност од претходно донесените предлог проекти од страна на Советот, значи, денеска се договоривме да микрорегионите Радовиш Конче и Гевгелија Богданци, значи, заеднички се договорат со по еден или два регионални проекти со по 2,5 милиони денари или вкупно 5 милиони денари, што значи Радовиш и Конче до петок треба да усогласат предлог проект или предлог проекти, исто така и Богданци со Гевгелија, така да и во овој дел едногласно беше донесено. Исто така го разгледавме и предлогот од страна, односно одговорот на нашиот предлог со писмо од страна на АСА. Значи, АСА веќе ни вратија повратен одговор на нашето барање. Вие знаете дека ние на последниот состанок кој што го имавме со АСА, побаравме намалување на цената од 15%. Исто така побаравме, значи, процентот на наплата од 99 тие бараат, ние бараме 90%, сега тие намалуваат на 95%, исто така има намалување за 6% во делот на цената, што значи има отстапување од нивна страна и во тој дел не донесовме одлука, односно уште малку да ги поанализираме понудите, односно ситуацијата, бидејќи немавме толку време, значи, за да направиме малку подобри детални анализи, што значи во наредните недели повторно ќе се собереме за да побараме, односно за да направиме конкретен став, меѓутоа не радува што веќе полека-полека се движиме кон една тука некаде економски одржлива цена и за нив, меѓутоа и за нашето население.